Простануваат уште само два дена до официјалниот старт на ловната сезона на полски високопланински дивеч на сите ловишта со кои стопанисуваат ловните друштва и за тоа имаат валидна концесија. На 11 октомври ловците ќе може да ловат на сите терени, освен определените браништа, што значи дека се очекуваат пукотници во ловиштата. Ловното здружение Осогово ги има превземено сите необходни организацијски мерки за успешен старт на сезоната, а ловочуварската служба ќе излезе на терен за да го следи одбивањето на ловот и почитувањето на законските норми и правилата на здружението. Еден апел до сите ловци, членови на ловното здружение Осогово од Кочани, за предпазливост со ракување со огнено оружје. Еден апел исто така и за внимателност при ловењето, да не се прават штети на земјоделските култури и полјоделски култури, секако задолжително е носење на елек маркер и вадење на дневна дозвола за лов, кај што е пропишан дивечот за ловење. И секако би им посакал успешен старт и успешна ловна сезона со добар поглед и мирна рака. Поради тоа што државниот празник 11 октомври паѓа во сабота, ловците годинава имаат привилегија да ловат два дена едно по друго, бидејќи според утврдениот календар и неделата е ловен ден.